Власта, особено ресорот здравство, склучиле милионски договори во четири очи, а вакцини за народот нема, обвини пратеникот Иван Јорданов, откако Центарот за граѓански комуникации обелодени дека за 6 месеци државни институции склучиле договори без распишување на тендери во вредност од 11 милиони евра. Од вкупниот број на договори, само 198 договори во вредност од 2,4 милиони евра се поради ковид пандемијата. Другите договори се за средства кои не се приоритет за пандемијата. Па оттука се поставува прашањето, зошто и каде се дадени 9,5 милиони евра преку преговарање во четири очи? Најголем дел од договорите се склучени од институции кои се во надлежност на ресорот здравство, истакна Јорданов. На што биле потрошени парите во здравството, а во исто време не ги исполнуваме критериумите за помош од Европската Унија? Дали наместо за борба против пандемијата се распишувале тендери за се и сешто, само не за средства кои се потребни во борбата против ковид-19? Срамно е додека Филипче и другите од владата склучуваат договори во четири очи да немаме вакцини. Народот нема маски и дезинфициенси, а за тестирање се чека по неколку денови. А доколку отидете во болниците, човек ќе се соочи со преполни болници и недостаток на средства. Според Јорданов, начинот на склучување на договорите и нивната намена треба да биде предмет и на истрага од страна на обвинителството.